До крајот на годинава три компостари ќе се постават во Пробиштип. Се работи за активност во склоп на големиот проект наречен Биоотпад, во кој Пробиштип е прв и единствен град во државата кој ќе го преработува остатокот од храна и од него ќе прави органско ѓубриво. До крајот на 2018 година ќе бидат поставени компостарите, така да ќе следи период и веќе во есенскиот период да можеме да отпочне оној период на следење, како работат компостарите, колку семејства ќе бидат вклучени во, очекуваме да биде тоа месец некаде околу септември, октомври. Додека трае проектот, инволвираните комуналните сметки ќе ги плаќаат по принцип секој плаќа колку што фрла. Имаме неколку целни групи да опфатиме. Едната целна група е угостителските објекти. Да отпадокот од храната го фрлат во овие компостари, но и две населби на територија на општина Пробиштип. Целта, ќе повторам, на овој проект е преку практично и научно истражување да околу единиците да покаже ефикасност на воспоставување на новиот систем за собирање на отпад. Овој систем е според сите стандарди и европски регулативи и веројатно е дека многу наскоро ќе мора да се применува и во сите останати градови во Македонија. Финансиски проектот е поддржан од Европската Унија, а во него се вклучени општините Пробиштип, општини од Грција и Кипар, како и Универзитетот Гоце Делчев.